Министерот за здравство доктор Венко Филипче во изјава за медиумите потенцираше дека пред нас доаѓа критичен период во кој што ќе има потреба од повеќе болнички капацитети, при што додаде дека во еден момент ќе се извршуваат само итните интервенции и интервенции кај пациентите со малигни заболувања. И покрај тоа што некои земји имаат дури и порестриктивни мерки на сила од нашите, исто така, за жал, порасти на смртните случаи. Во таква една ситуација целосно е мобилизиран целокупниот кадар во јавноздравствените установи. Министерот Филипче додаде дека ги гледаат ситуациите и во регионот и дека таму состојбата се влошува. И во овој момент имаме соодветен план, но тоа би значело да во рамките на јавноздравствените установи во еден момент ќе треба да се прекине со редовната работа и исто како што тоа беше еден период претходно, се извршуваат само итните интервенции и интервенциите кај малигните пациенти. Согласно новиот план, во сите клиники има одговорен интернист и анестезиолог.